Измените на кривичниот закони го поминаа првиот филтер, проекциите во јавноста и земен беше членот 353, кој се однесува на злоупотребата на службената положба и овластување. Но остана членот 275В, кој се однесува на висината на казната при злоупотреба на јавните набавки. Таму казната се намалува од 5 на 4 години, што според проценките, директно може да влијае на случајот Труст, во кој со правостепена пресуда беа осудени на затворски казни бизнисменот Сеат Кочан, близок соработник на пратеникот Зеки Рамчеловиќ и синот на пратеничката Владанка Авировиќ, Василија Авировиќ. Пред почетокот на расправата, комисијата ја напуштиат пратениците од ВМРО-ДПМН. Вчера на пресконференција ставот кажан од координаторот на ВМРО-ДПМН. Ние нема да учествуваме по работата на оваа точка. Штом завршиме со првата точка, пратениците од ВМРО-ДПМН да бидат известени за тоа. Дел од пратениците и понатаму не се откажуваат од измените и на членот 353, но вела дека е потребна поопширна дебата, во која би била вклучена и судската фела, закако што велат не се остави впечаток во јавност дека законот се менува за одредени поединци. Предходната влада, за да има една таква ширина, во чиј контекст на одредби може да бидат сместени многу од вршителите на јавни овластувања, кои што, ете, би биле предмет на пресметување политичко. И јавноста ќе знае зошто нешто менуваме и нема да може да и ние како пратеници и обштеството да биде вознемирено за тоа дали ќе има или ќе нема правда. Таа одредба мора да биде предмет на ревизија. Но тоа бара на вистина една стручна, компетентна, издржана, посеопфатна и да кажам, анализа и ревизија. Дали и кога членот 353 ќе се врати пред пратениците останува нејасно, но веќе е известно дека измените на членот 275 ќе стапат на сила. Според анализите, потоа Авировиќ може да добие и само условна казна, наместо првично досудената казна од 3 години затвор, а на Кочан да му биде намалена затворската казна од 6 години.